сѐ будно околу тебе ти сјаеш. Не може човек да ти се изнадее и изнадежи. По подолго време во Тетово цветаше поезија. Поети и музичари, учесници на третото издание на манифестацијата „Поетски цуд“, приредија заедничко уживање на љубителите на убавиот пишан збор и на музиката. Дефинирајќи ја како порив кој за смисла не прашува, Блаже Конески нуди моќен поетски одговор на вечното прашање која е примарната смисла на поезијата. Веројатно, одговорот е во тоа дека нејзината задача не е да го менува светот кој и онака се менува, туку да создава светови во нас. Вечерта тоа му успеа на Мултиетничкото здружение за култура и уметност „Комбајн Арт Колектив“ во Тетово. Особено задоволство учествував на веќе традиционалната манифестација, по трети пат се одржа „Поетски цуд“. Прекрасна манифестација. Ја поддржувам од самиот почеток и се надевам дека ќе опстане како традиција во овој наш град, бидејќи мултиетничка манифестација, културна манифестација, поетско, сценско, музичка манифестација на која што учествуваат поети од сите националности кои што живеат во Тетово, настапуваат музички групи и гудачки квартет, творци, значи, и од писатели и музичари од Тетово, сите заедно, и тука може да видиме дека ништо нема што не раздвојува, особено нас уметниците, бидејќи гледаме и по оваа манифестација дека сите сме исти, сите сме исти затоа што сите ја сакаме уметноста, сакаме поезијата, сакаме музиката. На настанот покрај локални поети учество зедоа и гудачки квартет, Богдана Бушевска на флејта, како и познатата рок група Печурките. Музичко-поетската вечер „Поетски цуд“ се одржа во холот на Домот на културата „Илјо Антески Смок“ во Тетово, а беше поддржана од Министерството за култура.